Денеска во фоајето на Центарот за култура Бели Мугри беше отворена младинската ликовна колонија Свети Пантелеймон, која што се одржа на Пониква. Присутните имаа можност да ги разгледаат 19 ликовни дела кои ги работеа учениците на Пониква, а се работени во техника акрил на платно. Инспирација претежно беше, нели, околината, но во самите дела може да се приметат и други теми, за разлика од, нели, оние кои што се тематски инспирирани од самиот простор, односно осоговските убавини. Има представено, значи, и портрети, и пејсажи, има најразлични слободни теми. Се изработија 19 дела, акрилик на платно. Како ментор и како, нели, координатор на овој проект, кој што ни е од годишната програма на Министерството за култура на Република Македонија. Значи, можам да кажам дека и оваа колонија е успешна, успешно заврши и, нели, самата изложба говори за она што сработеа учениците. Станува збор за учесници од различни градови, значи од Кавадарци, од Ново Село Струмица, од Велес, од Кочани, од Оризари. Твореа, како што кажав, во самиот амбиент, таму кај што беа сместени, и се надевам дека оваа ликовна колонија и во иднина ќе продолжи да се организира, бидејќи е од важен карактер за една изградба на еден млад иден творец. Со самата дружба тие ги проширија своите пријателства и оваа изложба ќе биде отворена во наредните две недели, па затоа ја поканувам јавноста да дојде да ја посети, да ја види. Годинава ликовната колонија се реализираше во комплексот Осоговски конак на Пониква, а учениците работеа на сликарски платна во акрилна техника. Материјалите за работа на колонијата ги обезбеди Центарот за култура Бели Мугри со финансиски средства од Министерството за култура на Република Македонија.